Денеска православната црква ги празнува светиот Андреј Јуродив, свештеномаченикот Киприан и Јустинијана Девица, светите маченици Давид и Константин. Светиот Андреј Јуродив, словен по потекло, како роб бил купен од некој богат човек, Теогност во Цариград за време на царот Лав Мудриот, син на царот Васили Македонецот. Андреј бил прекрасно момче и по тело и по душа. Теогност го засакал Андреја и го дал да се школува. Андреј усрдно се молел на Бога и со љубов ги посетувал црковните богослужби. Кога му се случило некое небесно јавување, тој се решил на подвигот безумство заради Христа. И еднаш кога отишол по вода од бунарот, тој ги искинал и со ножот ги исекол алиштата на себе и се направил безумен. Разжалостен заради тоа, неговиот господар Теогност го врзал со синџири и го однесол во црквата на светиот Анастасий да му се читаат молитви. Но како Андреј не се поправил во очите на својот господар, бил пуштен на слобода како безумен и умно болен. Светиот Андреј дење се преправал како безумен, а ноќе цело време се молел на Бога. Живеел без покрив и засолниште, ноќевал во полето, одел полугол во една искината облека, јадел помалку леп кога добрите луѓе ќе му даде. Од она што го добивал, тој им делел на просијаците и тоа кога ќе им ги дадел, ги карал за да не му благодарат, бидејќи целата награда светиот Андреј ја очекувал од Бога. Затоа и големата благодат Божја се вселила во него. Та можел да прозира во човечките тајни, гледал ангели и ѓаволи, ги гонел демоните од луѓето, ги одвраќал луѓето од гревот. Имал преубави видения за рајот и највозвишените небесни сили. Го видал Господа Христа на престолот на славата. Со својот ученик Епифаний ја видал Пресвета Богородица во црквата Влахерна, како со својот покров го покрива родот христијански. Слушнал на небесата неискажливи зборови, што не смел да им ги повтори на луѓето. По многуте тешки подвизи се упокоил во 911 година и се преселил во вечната слава на својот Господ. Поуки од светите отци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец, но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец. Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василий Велики. Свештеномаченикот Киприан и Јустина Девица. Киприан бил доселен од Картагина во Антиохија, каде што живееле Јустина со своите родители Едеси и Клеодонија. Едеси бил идолски жрец и целиот негов дом бил незнабожечки. Но кога Јустина, одејки по христијанските цркви, ја познала вистинската вера, таа ги обратила и татка си и мајка си кон Христа Господа. Сите тројца примиле крштение од епископот Оптат. Киприан бил мудрец, имал врски со нечистите духови и гатал.
некој расипано момче, аглејт, незнабожец, на секој начин сакал да ја прелаже Јустина, бидејќи го заслепила со својата убавина, па како света девица одлучно го одбила. Тој побарал помош кај Киприан. Киприан ги наведувал лошите духови едни по други на Јустина, за да ја разгорат нечистата страст по Аглајт. Но во тоа не успеал, бидејќи Јустина со крсниот знак и со молитвата кон Бога ги отфрлувала од себе сите лоши духови. Тогаш Киприан ја познал силата на крстот и самиот се крстил и со тек на времето станал презвитер и епископ. Разлутените незнабожци го оптужиле него и Јустина и двајцата биле предадени на суд во Дамаск, пошто биле мачени и погубени во Никомидија кон крајот на третиот век. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсеј Светогорец. Светите маченици Давид и Константин биле христијански кнезови од Аргвент. На смрт биле осудени за Христа во Имеретија од калифот Емилел Муменим и биле удавени во река во 730-та година. Пред смртта се молеле на Бога да им ги опрости гревовите на сите оние кои ги повикуваат нив во молитвите за помош. По завршната молитва пукнал гром и се чул глас од небото дека молитвата им е услишена. Нивните свети мошти им почиваат во Грузија, во манастирот Моцамета. Поуки од светите оци. Љубовта раѓа љубов, ја добиваш само кога ја даваш на другите. Свети Нектари Егински. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющти я ти, алилуја. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, пои.
Пауки от светите отци. Добрината е най-прекрасното нещо на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман. Yeah.